Прво сите да ве поздравам. Сакам од името на главниот одбор, од името на сѐ уште живите борци и од името на храбрите продолжувачи антифашисти и на пријателите на таа славна традиција да ве поздравам, али да ми дозволите од ваше име да ги поздравам и сите оние сѐ уште живи борци овдека во Скопје и низ Македонија, кои нема сила и кувет да ни дојдат, да ни се придружат, да заедно го одбележиме, да одбележиме 69-годишнината од февруарскиот поход. Да им посакаме убави денови на оваа дама, прекрасна дама што го отвори овај наш собир, и благодарам за сите епитети што ни ги упати нам, на борците. Меѓутоа, тој проблем е морален проблем, етички проблем. Македонија е во полоша состојба од нас борците, да ви кажам право. Тој проблем е, ние и не се боревме за себе. Сега, фала Богу, што викат, сѐ уште мислиме, а тоа значи сѐ уште постоиме. Пак се враќам низ тие врвици и не можам друго да најдам сем дека Народноослободителната војна и антифашистичката борба низ која мина македонскиот народ баш оваков каков што е, разнобоен, мозаичен, убав, заедно со сите и најпрогресивните у светот. Во нашите редови беа и Македонците и Македонките, ама и Албанците и Албанките, и Туркињите и Турците, и Ромите, и Власите, и Србите, и Црногорците овдека што беа. Февруарскиот поход е една од најбрилјантните операции на Народноослободителната војска и партизански одреди на Македонија. Во февруарскиот поход го достигнавме највисокиот ниво на развојот на нашето војништво. Исто така, февруарскиот поход е управо едно трајно незбиднување кое возвиши уште тогај во тоа време Македонија на највисок ниво и рамо до рамо со сите прогресивни сили во светот. Зашто е најбрилјантна операција? Секој учесник на февруарскиот поход има своја приказна и таа приказна заслужува да му биде и негова и наша. Али македонскиот народ, јас сакам да ви кажам дека треба да биде горд на оноа што значи февруарскиот поход. Значи, тој дел од историјата на македонскиот народ. Тоа е најубавиот и најпозитивниот дел од траекторијата на развојот на македонскиот народ. Мал број години се случиле најголеми. Еве, сега ќе ви кажам само неколку податоци. Војни, издржани, и ги повикувам сите експерти, НАСО-ви експерти или не знам какви експерти да ги опровергнат овие. Февруарскиот поход се одвива на поширока територија од денешната државна територија на Република Македонија. Од Меглен, преку Кукошко тамо до Солун, преку Тракија, преку Беласица до Козјачијата и понатаму. И февруарскиот поход е една од исходните операции што ги водеше цело зимо 43.